Знаете што ми се свига најмногу од се? Што понекогаш на вистина сакам да си се чувствувам без разлика што сме некаде централно-медитерански, точката во Медитеранот, а сакам некако се чувствувате како што сме биле пред 20-30 години кога ќе се собереме во Македонија и заедно ќе гледаме сите фудбал и ќе навиваме како што тоа го правиме вечерва. Да, ова е точка, една од оние три точки што стално ги спомнувам, кај што се преполни, треба да си се најавите посебно кога има вака добри надпревари, како што се овие во Лигата на шампионите, и да се чувствувате типично, прекрасно, македонски. Јас ќе кажам, како да сте во Скопје. Помалиот од баджовците ќе каже, како да сте во Струмица. Некој друг мој роден ќе каже, како да сте во Крушево. Како да сте, каде и да сте, во Македонија. Е, а ако сте на гости овдека, дојдете во подиум. Да видите зашто станува збор, кога ви го презентирам тоа вака. Типично македонски во прекрасна, убава атмосфера. This is Social Network Radio Podcast. MM, the Macedonian Maltese. Entertainment, vacancies, week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show. Let's get started. Оно што вечерва сакам да ви го кажам и да ви го презентирам, го започнав денеска напладне, го продолжив послепладне во Валета. Имам неколку интересни информации, кои што е убаво да ги знаете, посебно ако имате намера да го искористите летниот период од овој дел од годината, оно продолжено лето, не е ова циганско лето, кој што некој ќе каже, не, ова е продолжено лето, типично малтешки, кој што верувате дека трае некаде до средината на ноември, прекрасна вода за капење, одлична температура, а сакате да дојдете од Македонија токму тука. Е, сега, со новите протоколи, некои веќе не знаат што да случува. Може ли, не може. Вакцини, не вакцини. ПСР тестови, не ПСР тестови. Како и со кои дозволи може да пристигнете овдека? Останете тука. Тоа ќе биде во денешната епизода. 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Thank you.
kažeš da mi verubaš, da, da. Ne sam ona što ti bareš, ja sam ona što ti treba. Imaš plan, imaš plan, da ga osvojiš si od sve. Daj oslobodi se ga, imaš veke ovo univerzite. Generalno, кога ќе се каже септември за Малта, најчесто тоа значи веќе завршување на летната сезона. Значи тргање на шеширите, капите, тргање на лежалките и така. Не, јас го немам шеширот, не дека заврша сезоната. Туку пред малку ми летна доле во вода и мојот панамски шешир исчезна во Медитеранот. Тоа значи дека веќе нарачката е направена и до следната недела го очекувам овој пат од Еквадор, оригиналниот панамски шешир, па се надевам дека следната веќе ќе бидам повторно во форма. А тоа што ви го кажав подразбира и дека точно доаѓа и времето на ветрови, на помалку онакви сончеви и спотени денови на островот. И покрај тоа што доаѓа септември, октомври и ноември, кои што се туристички малку порастеретени, има професии кои што страшно добро заработуваат во Малта токму во овие 2 до 3 месеци. Кои се тие? И за колку заработка станува збор? Па да ви кажам, со една многу убава под наводнички лежачка професија се заработува дури и до 5, понекогаш и 5.500 евра чиста пара во текот на месецот. Игор Филевски шоу, Friday 8 PM, new podcast. Го гледате оној крузер ондека? Е, тој крузер што туку спушти овде на тлото на Валета 500 американци, туристи. Токму така, кои што крстарат низ Медитеранот и денеска од пладне до 17 часот се тука во Малта. Одејќи по улиците низ Валета, ги сретнав оние што изработуваат ланчиња и онакви ситни подароци. Ланче, знаете, со вашето име, кое што се изработува, тоа е сепак една професија што си бара умешност и знаење, се изработува за 2 минути и чини само 5 евра. Луѓето кои што ги изработува не сака да зборуваат пред камера и го почитувам сето тоа нивно барање, но ми ги кажаат деталите како и колку се заработува. А не сака да зборуваат од нивни икс причини. Нема потреба да зборувам сега за тоа. Вели, од овие 500 што се симнаа денеска, до сега 65 пројдоа и нарачаа по едно ланче како подарок. Тоа се вика најчесто по возрастни луѓе, значи стара категорија на луѓе кои што крстарат низ Европа. Еден од нив дури ми кажа и сума како практично се заработува од ден кога ќе дојде крузер, а дневно ги има по 2 до 3 крузера понекогаш. Посебно во месеците како септември и октомври. Вели, рекордот ми е 98 ланчиња во еден ден. По 5 евра, пресметете колку тоа се пари дневно. Потребно е само да имате дозвола, данок не мора да плаќа, тоа е веќе ваше како и што, тие се оние уметнички дозволи што ги издава Малта, мора да ја имате. И човекот вели, во ваков ден, со еден крузер, со ваква гарнитура, доаѓам до 50-60 задолжително. Под тоа никогаш не сум бил. А втора работа, видов и дека, стана збор за македонец, видов дека и продава магнетчиња. Многу интересни. Вели, да, јас ги правев, магнетчињата се правени во Македонија, залепена е магнетна лента позади, еден магнет ме чини 8 денари, а го продава тука 2 евра.
Си ги носам, вика, во кутија за кондори, во една кутија за кондори собира 400 магнетчиња, ги продавам сите. Тоа е еден добар бизнис што во текот на месецот комплетно се распродава. А за оние ланчиња од 5 евра, вели потрошувачката за материјалот ми е не повеќе од 15 центи. И ако пресметате во месеци, како што се сега, септември, октомври, почетокот на ноември, каде што понекогаш и по 2 до 3 крузера се закачуваат овдека во Валета, каде што доаѓаат и по 1500 до 1800 туристи и може да достигнете бројка од 100 продадени во ден, вели, не работи нормално секој ден, заработката достигнува и по 5 до 5.500 евра месечно. Да, страшно добра заработувачка, токму од оние туристи кои што сега во моментот крстарат низ Малта. А знаете зошто ги купуваат тие подароци за внучиња, за роднини, за комши? Затоа што се и најефтини. Каков подарок друг може да купите од Валета да ви остане сувенир, а да чини помалку од 5 евра? Скоро никаков. А тој е оригинален. Епа, видете сега колку е часот. Сега е некаде околу 16, додека снимам овдека. Successful people for all Macedonians out there on Macedonian language. L'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terry amb el cap, el control de tot, treu la pilota malament, és gent, la regala Messi, Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol!
Start. Пред самиот крај едно мало подсетување за сите што оние во, ги имаат во новчаникот се уште ваучерите од владата кои што ги понуди како помош втор пат за ковид ситуациите по 100 евра на секого, на секој вработен во државата, а ако имате се уште неколку што не сте ги искористиле, рокот кој што беше најавен дека ќе бидат до 15 септември е продолжен до крајот на октомври. Значи, опуштете се, не мора да брзате, имате уште време за користење. Тука ја завршувам денешната епизода. Вие останете уште малку. Следува Аутин, што беше она атрактивно, лошо и добро во изминативе 7 дена. А јас ќе останам уште малку овдека, бидејќи дури сега започнува забавата. Нормално, после фудбалот. Може би некој ден ќе се сретнем овдека и ќе промуабетиме на некој од темиве што ги започнав денеска. А ако не, остануваме повторно во дружба следната епизода со новите информации и нормално да фаќаме што можеме повеќе од летово. Бидете ми во добро здравје, каде и да сте. А ако не сте во Малта, ве чекаме овдека. Прекрасно е. Social Network Radio Podcast. MM. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1.
start. Igor Filevski Show. Let's get started.